Само што заврши рочиштето на кое што бев обвинет за оддавање на службена тајна, рочиште кое што само потврди дека во Македонија владее инквизиција. Тука нема, во Македонија повеќе не важат закони, не важи устав, не важат меѓународни договори, не важат повелби за човекови права и слободи, не важи ништо освен политичкиот интерес на Зоран Заев, кој што се најде засегнат од текстот кој што е спорен според овој суд и ово обвинителство, дека бил споменат како човек кој што ги информирал Бојан Јовановски и Зоран Милевски Кичеец дека против нив е покрената постапка со цел да не биде тој човекот кој што ќе биде фатен како организира рекетарска шема во државата. Јас само тука можам да порачам дека апсолутно сум горд на ова што го работам. Можам да кажам само дека нема да престанам ова да го работам, иако, како што најави судиката Љубинка Башевска, за која што добивме информации дека добивала и нарачки за пресудава, а и некои други мои колеги ги објавија тие информации, ја исполни нарачката и ја си посакувам во иднина што побрзо да ја унапредат како награда за ова што мене денес ме успеа да ме осуди со пресуда која што не е базирана ниту еден позитивен законски пропис во државава, а и во развиените демократи. Срамен ден за судството во Македонија и за слободата на говор, слободата на медиуми и човековите права. Тука е со мене моите бранители, ако имате прашања за нив, кои бранители? Значи вака, денеска главната расправа се заклучи, завршни зборови веќе дадовме со застапникот на обвинението. Веднаш потоа и беше објавена пресудата. Факт е дека имаме осудителна пресуда на која казната е алтернативна мерка, значи казна затвор 6 месеци, условена со 2 години да господинот Митовски не го стори ова дело или слично дело. Ова само покажува дека ниту периодот, ниту моментот не е случаен. Ова е веќе трета постапка кривична која што се водеше против господинот Митовски како уредник и новинар во Инфомакс за сето она што го работеше до сега. Во оваа правна битка успеавме една пресуда да добиеме која што беше ослободителна во Основниот суд Куманово, која беше потврдена. Да, и таму имавме реален проблем, еднаш беше укината ослободителната, па повторно се враќаше со втора ослободителна во апелациониот суд за да ја потврди. И овој атак од страна очигледно политички мотивирана од страна на државните владини органи продолжува кон господинот Митовски, се со цел веројатно да малку се смири, тргне во делот на неговото основно, она што го работи, тоа е неговото работно место како новинар, и сметаме дека оваа пресуда таква каква што е, првенствено нема да обстои, не може да обстои, затоа што се прекршени човековите права од аспект на документи на Советот на Европа и Обединети нации, на кои како одбрана се повикавме. Апсолутно очигледно судот не ги ни разгледа, затоа што беа кажани од наша страна во завршниот збор, веќе добивме пресуда. Оваа правна битка ќе продолжи до апелациониот суд, а веројатно, фала што велиме, правниот систем тоа го дозволува, имаме можност да употребиме и други можности пред Меѓународниот суд за човекови права. Но се надеваме дека, како и во претходните постапки, каде што успеавме да докажеме дека господинот Митовски е невин, дека само се координирани атаци на неговото функционирање како новинар и неговото целокупно работење, сметаме дека ова што денеска, непосредно пред изборите, кога господинот Митовски будно ќе ги следи и кампањите и работењето и на се уште сегашната власт, доаѓаме во ситуација да сметаме дека оваа пресуда, ваква каква што е, и во делот на доказите, имавме предложено од одредени сведоци кои што не ни беа дозволени, правото на одбрана е нарушена, како и она што го кажуваме, основно што е одлика на еден новинар, тоа е да го штити јавниот интерес. Видовте дека јавното обвинителство за организиран
криминал, за гонење на организиран криминал, ја немаше покренато истрагата кон носители на јавни функции во рекет. Се до моментот по објавување на текстот на страната на Инфомакс, потоа истрагата се прошири. Тоа покажува само дека сепак сега веќе осудениот Александар Митовски ја вршеше својата функција како новинар, штитејќи го јавниот интерес, а тоа се покаже и со проширување на истрагата. Од тие причини правната борба нема да застане, сигурно дека ние од одбраната заедно сите колеги ќе дадеме максимум оваа одлука пред апелациониот суд да биде укината. Сигурно дека ќе обжалиме и сигурно дека ќе бараме јавна седница токму на неколку моменти. Тоа е недозволување на правото на одбрана со сослушување на сите предложени сведоци, како и почитување на човековите, на Конвенцијата за човекови права и слободи и Пактот на Обединети нации. Ви благодарам многу, доколку имате прашања, тука сме. Само за крај да додадам до оној кој што е нарачател на оваа пресуда, само да му додадам дека џабе везе и дека во наредниот период ова ќе мотивира само посилно да работам, повеќе криминал да излезе на виделина и она што е во јавноста актуелно дека демек има материјали кои што се така наречени условно бомби, ќе се ги види самиот.